Во организација на Одсекот за превенција при СВР Штип во соработка со полициската станица Кочани, во салата на основното училиште Никола Карев во Кочани се одржаа спортски игри во фудбал како дел од проектот превенција од никотиноманија. Во проектот учествуваа 13 општини што ги покрива СВР Штип. Опфатени се учениците од 5 до 9 одделенија од основните и од 1 до 4 година од средните училишта, или вкупно 14.000 ученици. Проектот го реализираме преку 4 проектни активности. Најпрво имавме едукација на врстничките едукатори, кои потоа правевме анкетирање на учениците од 5 одделение, од 9 одделение и од 4 година да видиме нивното размислување, нивната употреба како активни, како пасивни пушачи. Потоа третата проектна активност е реализирање на едукативните предавања од страна на врстничките едукатори и четвртата проектна активност е денес која реализираме спортски игри во фудбал. Екипите во последната активност спортски игри во фудбал се составени од полициски службеници, ученици, врзничките едукатори, со цел дружење на полициските службеници со учениците и поголема блискост помеѓу полицијата и учениците, со цел да можат да ги истакнат сите нивни пороци и девијантни однесувања, да можат да ги пријават и навреме да се интервенира и спречи, бидејќи секогаш превенцијата подобро делува од репресивните мерки.